После долг временски период, конечно во новиот состав на Републичкиот парламент избрани се и пет велешани. Тоа се Ненад Коцик од коалицијата Можеме, предводена од СДСМ, Игор Здравковски од коалицијата Обнова, предводена од ВМРО-ДПМН, како Игор Јанушев, генералниот секретар на ВМРО-ДПМН, кој беше носител на листата во изборна единица 3. Понатаму Љупчо Пренџов како представник на политичката партија Гром во коалицијата Обнова на ВМРО ДПМН, кој е избран од изборна единица 1, и Димитар Апасиев, неформалниот лидер на политичката партија Левица, кој беше носител на листата во изборна единица 1. Во досегашниот тридеценијски период на постоење на повеќе партискиот парламент во Македонија, не се случило во неговиот состав да има толку, дури пет велешани.